Вечерва сме во Куманово на презентација на Граве осигурување. Со нас е господинот Сабрија Имамовиќ, раководител на одделението за продажба во Граве осигурување. Добро вечер, господине Имамовиќ. Вечерва сте во Куманово, одржавте една официјална презентација на Граве осигурување. Кажете ми како помина вашата презентација и какви се вашите генерални импресии за претставувањето пред кумановската јавност? Добро вечер, Тамар. Па, први импресии се заиста импресии. Задовољства и једног истинског уживања у представљању наше компаније, ово што нудимо људима који су истински вечерас дошли озбиљно да слушну и о Граве осигурању, томе што нудимо. Вечерас смо први пута организовали овакво једно групно представљање наше компаније и оно што ми нудимо, из разлога што смо кренули да формирамо и сопствену интерну продажну мрежу и овде у Куманову већ имамо и лице које је у работан односу у Граве осигурању, колега Андреј Митковски, и мој задатак је да превасходно помогнем колеги, а у исто време да ја уживам у овим почетцима развоја интерне продајне мреже Граве у Куманову. Кажете ми, какви се вашите импресии за тоа колку Македонците всушност го користат осигурувањето како една алатка за подобра иднина? Инвестиција во подобра иднина? Па видите, и званични подаци, значи, који су транспарентни од Агенција за супервизија осигурање у Републици Македонија, да у задњи две години заиста у Републици Македонија највећи пораст животни осигурања у окружењу. То довољно говори о заиста једном великом интересованју грађанства Републике Македоније о штедним програмима с који могу да се припреме за битне догађаје у свом животу и животу свог семејства. Јер ови програми заиста дају можности да, дали ће то неко да усмери ка припреми за старост, да има једно додатно примање, у исто време семејство може са оваквим једним дисциплинованим финансиским планом и да се припрема за школовање деце, свадбени дар, многу шта што је за добро. А оно што факат финансиски план преку осигурања даје и тај један веома, веома битан сегмент у животу сваког од нас и додатна финансиска заштита семејства у случају немилих настана, природне смрти, несреће смрти, чак и наш пакет Граве Елите има један део где су уклучени и покривени ризици девет тежки болести. Денеска сте тука, ќе бидете тука секој вторник и петок, како и лично би ги образложиле предностите на Граве осигурување пред заинтересираните субјекти? Да, овај вид представљања у групи је једно опширно, то јест нешто што је битно за у целости да се створи слика. Међутим, сваком овде вечерас од присутних, ми ћемо стојати на располагању да појединачно представимо њима, да покушамо да пронађемо оптималан договор сходно њиховим можностима, сходно функцији тог договора и из простог разлога ово је једна лична ствар, ово је једна семејна ствар и заиста једно дугорочно планирање које треба да буде информисано у целости, да клијент види шта су његове тренутне можности, да је јасно издефинисана његова права, његове обавезе, да једноставно заиста уђе у овај финансиски план са што више информација, да му су му јасна и права и обавезе. Да се надеваме дека Кумановци ќе имаме сѐ поголем број на луѓе осигурани во Граве. На вас ви благодарам за разговорот. Хвала и вама и многу нам је драго што сте дошли и ви овде да испратите и као један многу популаран медиј Куманово и заиста биће ми задоволство да се што чешће виђамо. Вечерва со нас е и Андреја Митевски, организатор на продажба за Граве осигурување во Куманово. Господине Митевски, кажете ни, од вечерва, значи, Граве осигурување во Куманово доби свој претставник. Какви се вашите први импресии по одржаната презентација пред кумановската јавност? Пак, добро вечер за почеток. Како добар старт може да означиме ово што започнуваме сега со Граве осигурување, со ово животно осигурување. Веќе два месеци полека градиме основа за продажба и за работа со осигуреници во Куманово. Од денеска може да се каже дека и официјално старт со првата презентација која е направена тука во Куманово и очекуваме натаму да Од утре веќе почнувате со работа со своите клиенти? Па да, да. Веќе е почнато, но од утре е и официјално и старт за продажба и работа со клиенти. Тоа значи дека сите заинтересирани субјекти може да ве побараат и со тоа да добијат и, нели, презентација за тоа што нуди Граве осигурување. Да, нормално, сега засега е уште не е официјализирано со канцеларии, али за почетокот така ќе биде само Можеме да очекуваме и отварање на канцеларии во Па, би требало. Така. Ви благодарам, господине Митевски. Благодарам на вас.